Шарпланинскиот куп, најстарата скијачка манифестација во Македонија, годинава ќе се одржи од 22 до 24 февруари на патеките на Попова Шапка. Од Организациониот одбор информираа дека и ова 40-то издание ќе биде под покровителство на Владата на Република Македонија. Европската и светската скијачка легенда, словенецот Бојан Крижај, повторно ќе биде директор на натпреварот, а учесниците ќе се натпреваруваат во две трки во машка конкуренција, велеслалом и слалом, кои ќе се одржат на патеките Орлова и Езерино. Традиционално победникот покрај паричната награда ќе добие куче шарпланинец. Шарпланинскиот куп е најстарата меѓународна скијачка манифестација на Балканот. За прв пат е одржан во 1947 година. По осамостојувањето на Македонија и неколкуте години пауза, во 94-та година се враќа ентузијазмот за заживување на оваа манифестација, а во 99-та година Шарпланинскиот куп повторно се кандидира за Европскиот куп во скијање. Минатата година на купот учествуваа 33 скијачи од повеќето балкански земји, но и од Австрија, Израел, Белгија, Велика Британија, Франција. Севкупен победник беше словенецот Грегор Брајовиќ, второто место го освои Игор Лаикерт од Босна и Херцеговина, а третото место му припадна на нашиот Дардан Дехари.